Почитувани граѓани, колеги пратеници, претседател на Република Македонија. Колку гордо тоа некогаш звучеше. Гордо звучеше и за сите нас неизмерно значеше, се до седнувањето на Ѓорѓи Иванов во претседателската фотеља. Човек кој со својот аматеризам целосно ја деградираше оваа позиција. Човек кој направи повеќе гафови отколку државнички говори. Човек кој направи повеќе глупости отколку официјални посети. Човек кој воопшто не ни заслужува да се ословува како претседател на Република Македонија. Но, за волја на вистината, и човек кој со одлуката за аболиција најверојатно несвесно ја инспирираше и шарената револуција, која вчера на дело ја покажа целата своја сила и надмоќ врз режимското сивило на ВМРО-ДПМНЕ. Почитувани граѓани, ова е собирот на ГДОМ и ВМРО-ДПМНЕ од вчера пред судот, луѓе присилени и натерани да дојдат, терани да излезат од сенка на сонце, само камерите ја фателе дека има луѓе. И повторно гледајте. Ова е шарената револуција вчера, во истиот ден. Слободоумни граѓани излезени по своја сопствена волја, 100 пати посилно и 100 пати помасовно од ГДОМ и нивните ВМРОвски контрапротести. Почитувани граѓани, овој човек, Ѓорѓи Иванов, ги помилуваше сите оние од врвот на ВМРО-ДПМНЕ, кои ги слушнавме во бомбите од Вистината за Македонија, заглавени во криминал до гуша. Еден дел од нив вмешани и во изборен криминал и фалсификат. И само за потсетување, бидејќи сум убеден дека колегите од ВМРО-ДПМНЕ во репликите, доколку ги има, ќе се осврнат дека Ѓорѓи Иванов добил поддршка на избори и слично, само да се потсетиме на некои од снимките за изборите. Миле Јанакиевски, во тоа време министер за транспорт и врски, вели вака: „Пиштење, вриштење ќе биде. Од 24 казни, колку списокот го дале, осум казни јаки паднале по 4800 евра и две затварања.“ Во време на избори Миле Јанакиевски, во време на кампања, вели: „Значи, вчера упад им направив во Прилеп, мајката им расплакав. Истото го направив во Радовиш, истото го направив во Кавадарци, истото го направив во Неготино, истото го направив во Струмица и во Росоман.“ За време на избори во пола Македонија Миле Јанакиевски казни пишувал. И Миле Јанакиевски, за истите избори за кои што велите дека Ѓорѓи Иванов бил легално избран, вели вака: „Значи, вака сега, претседател во Центар е еден морон што работи во Генерален секретаријат, работи во одделение, така да може него да го притиснеме и фактички, внимавајте, од избирачкиот материјал да го извади избирачкиот список каде е заокружувано кој гласал, кој не гласал, да си го фотокопираме, па да му го вратиме.“ Ова го правел ваш министер за време на изборите за кои што тврдите дека Ѓорѓи Иванов бил легално избран. Избори на кои за уши, како што вели Јанкуловска, човечињата од Пустец си гласале. Избори на кои, како што вели Јанакиевски, се затварале и рекетирале фирми со пиштење и вриштење. Избори на кои, како што вели Јанкуловска, се правеле штабови во Министерството за внатрешни работи, познато како МВР-ВМРО, се печателе двојни и тројни лични карти и, како што велат вашите министри и Груевски самиот, се сместувале по 40 до 50 фантомски гласачи во стан од 40 квадрати. Почитувани граѓани, на ваков начин, преку вакви избори, е избран Ѓорѓе Иванов за претседател. И сега тој истиот избран на ваков нелегитимен и фалсификуван начин, избран за претседател на ваков начин, ги помилува истите тие кои на таков начин, со таков криминал, всушност и го донеле на самата таа позиција и со таков криминал и со такви избори му ја дале можноста воопшто и да може да помилува. Но и тоа не е се. Ѓорѓи Иванов, како должник за криминалниот начин на кој што го донеле на таа позиција, направи и низа други помилувања за многу различни криминали од страна на врхушката на ВМРО-ДПМНЕ направени. Иванов ги помилуваше сите оние кои испумпаа преку 5,5 милијарди евра пари на граѓаните од државата. Иванов ги ослободи од одговорност оние кои со сваровски кристали и со сваровски обетки ги избирале судиите во нашите судови. Иванов ги помилуваше оние кои јавно се изживуваа врз Љубе Бошковски, ситејќи се и смеејќи се дека бил легнат на земја човекот, дека му бил ставен пиштол во устата и дека главата му била пред камери свртена накај тоалет. Ѓорѓи Иванов ги помилуваше оние кои земале 15 милиони евра мито за изградба на автопат од кинеска компанија. Тој го помилуваше, и тоа неколку пати, оној кој, како што вели самиот во снимките, за џабалак земал 15.000 метри квадратни ултра елитни плацови на Водно со пари на граѓаните на Република Македонија. Ѓорѓи Иванов го помилуваше оној кој, додека граѓаните не можат да скрпат крај со крај и да го преживеат месецот, носи наочари од 65.000 и го возат во Мерцедес од 600.000 евра, пари на вас, граѓаните на Република Македонија. Ги помилува и сите оние кои набавиле милионска израелска опрема за да прислушуваат преку 26.000 граѓани на Република Македонија и да влезат во нашите и во вашите, почитувани граѓани, приватни животи. Големиот, во наводници, патриот Иванов, како што милувате да го кажете, ги помилуваше и оние квази-патриоти во вашите редови, кои шверцерски, слушнавме во снимките, дека преговарале за промена на името на државата. Па така, како што велат во снимките Груевски и останатите, дали да била, како што велат тие, Горна Република Македонија, дали да била, како што вели Груевски и останатите во снимките, Независна Република Македонија, или да била, како што вели Груевски и самиот, во заграда после името да стоело Вардар. Почитувани граѓани, Ѓорѓи Иванов ги помилуваше оние кои подло и мизерно го криеа убиството на младиот Мартин Нешковски и ги криеа доказите за смртта на новинарот Никола Младенов. Со овие помилувања, Ѓорѓи Иванов го згази уставот и го нокаутираше правниот систем во државата. И не, тој со ова не е само продолжена рака и марионета на Груевски и ВМРО-ДПМНЕ. Ѓорѓи Иванов со помилувањето стана директен соучесник во сите овие криминали кои ги набројав. Колеги пратеници од ВМРО-ДПМНЕ, иако помилувањето е сега одмилувано, како резултат на масовните и континуирани протести на граѓаните преку шарената револуција, со вашето бранење на Ѓорѓи Иванов ги браните и сите овие криминалци кои досега ги спомнував. Со бранењето на Ѓорѓи Иванов, колеги од ВМРО-ДПМНЕ, одите директно против Република Македонија, и одите директно против граѓаните на Република Македонија. Знам дека во вашите редови, колеги од ВМРО-ДПМНЕ, има многу чесни луѓе и токму сега е правиот момент да го покажете тоа на дело. Издигнете се над криминалците кои ја киднапираа вашата партија и ја окупираа нашата заедничка држава. Колеги од ВМРО-ДПМНЕ, наместо да одите на контрапротести за заштита на криминалци, наместо да работите против специјалното јавно обвинителство кое сите заедно го договоривме да се справи со криминалот во Република Македонија, наместо да одите на партиски прослави, каде што грогираниот и нокаутиран боксер залудно се заканува, гласајте, колеги од ВМРО-ДПМНЕ, со нас за одговорност на Ѓорѓе Иванов, бидејќи тоа е најдоброто нешто што може да го направите за Република Македонија и нејзините граѓани, меѓу кои и ваши гласачи во овој момент. Почитувани граѓани, на Македонија и треба претседател кој ќе се поздравува наместо да си намигнува. На Македонија и треба претседател со кој ќе се гордееме наместо од него да се срамиме. На Македонија и треба претседател државник, а не дворски шут и паљачо на кој му се смее целиот свет. На Македонија и треба претседател кој ќе ги штити уставот и законите наместо на Груевски Мерцедесот и плацовите. Колеги од ВМРО-ДПМНЕ, фикус, ако сакате, може сите дома да си чувате. Овде ни треба вистински претседател и државник. Благодарам. Господин Стеван Анџија Димитар има реплика. Повелете. Благодарам, почитуван претседателе, почитувана македонска јавност, почитувани млади граѓани на Република Македонија, еве како не треба да се воспитува младината. Еве како млади луѓе се заведуваат од лажни идоли. Колега Стефан, наместо да имаш идол во некој добар македонски спортист, во некој добар македонски музичар, во некој одличен македонски научник стипендиран од владата на Република Македонија, ти си го пронашол твојот идол во човекот кој што е два пати аболициран. И се радуваш како што се радувал Хинки кога го видел Тито. И за што се радуваш? Дека ја сквернавиш македонската историја, дека ги уништуваш институциите кои што ти овозможиле да се школуваш. Институциите кои што треба да ги воспитуваат граѓаните на Република Македонија. Претседателот на Република Македонија треба да биде гордост за сите. Од која и да е политичка партија, како институција, а не млади луѓе од 22 години да го навредуваат дали бил фикус, дали бил марионета. Сепак е човек кој што го избрале 560.000 граѓани, и млади, и стари, и муслимани, и христијани, буквално сите. Ја замајувате македонската јавност со слика каде што се собрале 500 луѓе. Замислете колкаво пано треба да има овдека да се претстават 560.000 луѓе, колега Стефан. Кој е твојот идол? Човекот кој што е за прв пат во историјата два пати аболициран. Не кажуваш кои се други аболицирани од Иванов. Не кажуваш дека и тој е меѓу аболицираните. Зошто ти не собереш храброст да побараш човекот да побара аболиција, односно повлекување на аболицијата од господинот Бранко Црвенковски? Порано паметам дека Црвенковски беше твој идол. Сега е Заев твој идол. Уште еднаш совет. Концентрирај се на оние кои што се успешни и квалитетни. Само така можеш да бидеш лидер на младината, на социјалдемократската младина. Со вакви изблици на гнев, со гордеење со шаревата револуција кој што ги сквернави македонската историја, верувај, нема да имаш успех. На млади години ќе ја завршиш твојата досега успешна кариера. Биди пример за другите деца и не ги советувај да се движат по твоите стапки. И за уште едно потсетување, немој да ти бидат идоли оние луѓе кои што се финансирани од Сорос да ја сквернават нашата историја. Луѓе кои што земале по 190.000 евра во своите џебови во една година како хонорари. Луѓе кои што се најскапо платени неуспешни платеници. Луѓе кои што тие средства ги користат за се, освен за подобрување на условите на квалитетот на живеење во Република Македонија. Ви благодарам. Благодарам, господин Богоев. Стефан има контрареплика. Благодарам. Колега Стевананџија, вие упорно, мислам посебно и вие лично како пратеник, продолжувате со вашата фасадна политика. Значи, вас и како пратеник, и како партија, 10 години само фасадата и ништо од внатрешноста и суштината не ве интересира. Сега повторно се фаќате дали биле боени, дали револуцијата боела и што правела. Колега, вие ги осквернавивте институциите од внатре. Од внатре ги уништивте институциите. Ниту една боја на фасадите не може да биде толку штетна како вашето сквернавење и уништување на институциите од внатре. По секој основ ја уништивте и ја деградиравте Република Македонија. А околу идолите, па сигурно нема да ми биде идол човек кој што во неговата општина со пиштење, вриштење и затварање фирми добивал гласови. Благодарам.